Многу пати, кога сакаме на некоја земја да ѝ дадеме висока оценка за нејзината убавина, велиме дека личи на Швајцарија. Сега седнати крај оваа вода, зошто да не речеме дека Швајцарија личи на Берово? Зошто овие езерски пејсажи да не бидат мерка и зошто оваа зелена и небесна поема да не ја воздигнеме до врвот на нејзиното значење? Зошто оваа хармонија на бои, звуци и движења да не влезе во мапата на сеќавањето на секој нејзин посетител? Кога го гледаме Беровското езеро, како да гледаме оросени невестински образи, како да ги слушаме светите ангелски гласови што од небесните пространства се шуркаат по планинските превои и стигнуваат токму во оваа езерска долина да ја донесат свежата слика на прапочетокот на создавањето на светот. Неслучајно на околните ридови изникнале планински куќи, изникнале објекти за одмор, високите пространства да им бидат блиску и во лето и во зима. Во облагороденото дрво се чувствуваш поблиску до изворот, поблиску до природата. Се чувствуваш ослободен во овој пејсаж, во таа зелена поема. Гостите ги подзема топлината на огништето, ги обзема бојата на фурната, мирисот на лебот печен на жар, ги враќа во детството, како да ги враќа во мајчината утроба. Може со свои очи да видиш како се меси, како се милува, како се гмечи. Можеш да видиш како се пече, а потоа да ја почувствуваш неговата душа, топла, како што е топла душата на домаќинката. А потоа пред тебе е зелената покривка, зелените лединки. Можеш да седиш и да медитираш. Можеш да се рекреираш во многуте игралишта за фудбал, за тенис, за одбојка. Можеш да бидеш дел од колоритот, од боите, од мирисите од тој чудесен и магичен свет. И неслучајно познати беровски бизнисмени на бреговите на ова чудесно езеро прават туристички објекти за висок туризам, прават резиденцијални апартмани со репрезентативна понуда. Од широките балкони да можат да ги гледаат езерските бои, оттука да одат на скијање, на лов, на риболов и никогаш да не ја заборават, да ја чувствуваат широката душа на македонското гостопримство. Во големите предности на малешевијата се и зимските пејсажи, белите и сиви бои кои се отсликуваат во езерото. И водата од Валевачка река, што го дели Берово на две целини, срамежливо ѕирка од под мразот, збогатувајќи го и тоа измешано чувство што се нарекува ни топло, ни студено. Оваа бела убавина нафатена на дрвјата и распослана по околните планини е доволна покана за сите што се љубители на зимата, на зимските глетки, на зимските спортови. Сите овие предели крај Беровското езеро, овие топли куќарки, изникнати вдолж езерскиот брег, се дом и за оние на кои им треба мал повод со нивната муза да создадат големи уметнички дела.